Далеко од овде, преку океанот во далечниот американски континент, живее фамилијарно и среќно Јасмина Мукетова. Таа заснива свое семејство, има принова и честитаме за сето тоа. А јас се сеќавам пред отприлика 2 години требаше да бидеме соседи овде во Скопје, ама било пишано поинаку. Еден ден во студиото на една друга телевизија се поздравивме и Јасминчето ни замина за Америка. Од тогаш нема дојдено, само по имејл контактираме. Божем за концерт, ама тоа било незината судбина и таа си остана да живее таму. Јас сега ја поздравувам нејзи, незиното семејство преку сателитот на телевизија АБ канал и посакувам среќни и безгрижни денови со незината принова. А додека таа да ни дојде, ние ќе ја слушаме незината песна, бидејќи се гордееме со неа и со многуте нејзини песни. Следува едно од најубавите нешто од Македонија, Јасмина Мукетова.